Nosenje to na pacijente od една до друга клиника на носилки во услови на екстремно топло или екстремно студено време заминува во историјата. Министерството за здравство набави две интерклинички возила со кои пациентите од комплексот клиники Мајка Тереза ќе бидат транспортирани. Според ресорниот министер, составањето во функција на овие возила ќе се реши 50 годишен проблем кој не чини многу. Сите овие 50 години пациентите во кругот на клиничкиот центар од една клиника до друга клиника беа пренесувани на носилки отворено, под отворено небо, во услови на дожд, во услови на снег, во услови на екстремно топло или екстремно ладно време, со што и дополнително некогаш се усложнуваше нивната здравствена состојба, но во секој случај сериозно делуваше и на нарушување на нивната приватност, затоа што сите оние кои што ќе се најдеа во моментот како посетители или како пациенти во кругот на клиничкиот центар, беа сведоци на ваков тип на пренесување на пациенти и можеа да го видат идентитетот, да ги погледнат оние кои што се пренесувани од една во друга клиника. Возилата ќе ги употребуваат лица вработени во заедничките служби. Со истиот било договорено да се оформи диспетчерски центар во кој сите клиники ќе може да се обратат и да побараат возило да им биде ставено на располагање за да се пренесе определен пациент од една во друга клиника.